Очекувањата на американската администрација се дека до крајот на годината НАТО ќе ја добие својата 30-та членка, Северна Македонија. Оваа проценка ја изнесе амбасадорката во НАТО Кеј Бейли Хатчисон на денешната видео пресконференција во Брисел, организирана во пресрет на одбележувањето на 70 годишнината на Алијансата. Едно од прашањата беше кога во Вашингтон ќе помине протоколот за пристапување на земјата во НАТО. Getting the parliamentary Треба време за да се добие одобрување од парламентите на 29 земји членки, зашто секој парламент има своја процедура. Очекувам во нашиот случај тоа да се случи наесен, тоа би сакале навистина да го видиме. Мислам дека нашиот Конгрес е многу наклонет и мислам дека Сенатот ќе успее тоа да го заврши. Кога ќе ја слушнат приказната за Северна Македонија и што сѐ беше направено во делот на реформите со што земјата си обезбеди можност за зачленување. Со тоа и земјата ќе стане посилна, но и НАТО ќе стане посилно. Верувам дека наесен Сенатот ќе се согласи со пристапувањето. Досега девет од 29-те НАТО членки го ратификуваа пристапниот протокол за Северна Македонија.